Здраво пак во малото студио на подкастот на Плюс Инфо. Најавувам дека кон крајот на јуни ќе се обидеме да направиме интервјуи со сите кандидати за председател на СДСМ. Во таа партија се води интересна битка за лидерското место. Начално имаме договор со сите кандидати да ги представиме. Ако нешто не е променето во тие договори, ќе имаме почеток на едно работно лето. Меѓутоа, предходно поважните работи. За нас, новинарите, нема поважна работа од слободата на изразување, од слободната мисла, од борбата против цензурата, и тоа е една од причините поради која мој гостин вечерва е Богдан Илиевски. Не треба посебно да го представувам. Тој е водител на популарното вечерно шоу на телевизија Алфа, новинар. Ова новинар е посебната причина поради која сакам да го поканам, но пред тоа да расчистиме една мала дилема околу неговиот никнейм Бетмен Велит. Од каде тој никнейм, кој е значењето? Некој вела дека Филе Топки ви предложил да го ставите тој неим на времето. Прво, благодарам на поканата. Малце шубе ме фати кога најави дека ќе ги интервјуираш сите кандидати за председател на СДСМ. Реков да не имаш некоја идеја да ми предложиш, да не се вознемират таму Филипче и другите дека некој надворешен вака сака да им се вмеша во трката. Шегата на страна. Филе беше тој што ме убеди да го задржам на димакот Бетмен Велит, а Бетмен сам си го одбрав. Фан сум на прво стрип, после и филм Јунакот. Тогаш има многу помалку години од сега. Тоа беше можеби пред некои 3-14 години. Зошто е Велит? Бидејќи чувствував дека лошо ми изгледа интерфејсот на Фејсбукот кога треба да се изразувам во прво лице еднина, а ми стои таму моето име и презиме. Така некако статусите доаѓаа веднаш по името во оние стари интерфејси и беше Боби Илиевски и природно ми доаѓаше да проложам мисли дека летото ќе е топло, особено на Бихачка. Но и затоа јас мислив она форма на како Сајмон Сес, така, да е Велит, а зошто да е Боби Велит, може да е Бетмен Велит. Во тој период така излезе, мислам, вториот дел на Бетмен од трилогијата на Кристофер Нолан, бев под импресии. И на шала на смеа така остана, се случи еден ангажман баш во Топки кај Филе. Првата сезона кога се работувавме, му правев прилози за архитектурата на стадионите во Шпанска Ла Лига. И викам сега како да се потпишам, супер е, викат вака, остави го. Абе викам, не. Абе викат, да, верувај ми на инстинктот. И ајде, викам, добро. И го оставив, и прво појавување моје во јавност како Бетмен Велит беше Топки на Филе. Паралелно со тоа, нели, Фејсбукот си тераше, си растеше публиката и таму на луѓето им се допадна и имаше некоја можеби охридска екзотика во сето тоа. Сите знаеме дека ние охриѓани сме меѓу омилените луѓе ширум Македонија и така остана. Дури откако Фејсбук ги промени правилата да не смееш под псевдоним да бидеш на Фејсбук, туку да мора да се верификуваш со лична карта, во една заграда си го ставив, нели, Богдан Илиевски, но во заграда Бетмен Велит, да си го држам брендот. Сега и нов бренд имам, Добро зошто, се вика. Кога сме кај Добро зошто, тоа веќе се вика, тоа е име веќе на еден случај посебен, случајот Добро зошто. Можеби нема многу да објаснуваме околу тој случај. Мислам дека доби голема јавност и голем публицитет тој случај. Оно што мене ме импресионираше и што не ти го кажа во нашата последна средба, за да не испадне работава ја тебе војводо ти мене сердаре, нели? Оно што мене ме импресионираше е што ти многу цврсто застана во тезата дека ти си новинар всушност на телевизија Алфа и дека си нападнат од Сдруженијето на Македонија како новинар. Се доби впечаток дека многу ти значи тоа да бидеш новинар, а не да бидеш крстен како водител на нешто.
накарадната верзија на водител, она доаѓа до керовоѓа, и така натаму. Толку ти значи да бидеш новинар? Не ми значи титуларот толку многу, кога е во прашање моето представување пред јавноста, бидејќи луѓето мене може да ме опишат на разни начини. Некои задоволни клиенти може да ме опишат како квалитетен архитект, особено за тоа може да посведочи мојата мајка, која што е носителот на архитектонската операција во нашиот дом, но како нејзин колега, не само како син, туку и како добар проектант. Други луѓе може, не знам, едно време не викаат твитерџии, затоа што бевме меѓу пионерите на твитер сцената. Трет пат сум пишувал колумни, прво во Телеграф, па во Офнет, па и блогер, па колумнист, па за некој терорист, нели? Да. Генерално бунтовник, со причина, не без причина, а застанувањето позади тоа дека и мене треба некој да ме во равенката да ме брои како новинар беше токму оние дури и умерено и дискриминирачки тонови во тие соопштенија, каде што ЗНМ и ССНМ застануваат во одбрана на нивната колешка, нели, таков печаток, се да би се прави разлика дека само госпогица Џундева или госпоѓа Џундева име колешка, а јас сум тој ТВ водителот кој што предизвикал, поттикнал говорна омраза кон неа. Како што се двојбени нивните критериуми во оценување на поттикнатата во наводници омраза, така се двојбени нивните критериуми во однос на тоа како не ценат нас двајца во приказната, односно ако веќе баш решиле да заштитуваат новинар, јас во ТВ Алфа сум работен со договор како новинар. Извршувам работа која што јас не сум школуван новинар, не на крај памет не ми паднало да се наречам твој колега или колега на било кое друго реномирано новинарско перо, но дека се занимавам со работа што е повеќе од ТВ водење на вечерна емисија, се занимавам, бидејќи, не знам, јас имам 2 емисии неделно на Алфа, тој воведниот дел, кој што фактички ја прави клучната разлика, покрај начинот на кој што јас ги водам разговорите, но ја прави клучната разлика меѓу мојот и другите ТВ продукти од сличен формат, нели, ток-шоу, без оглед на природата, да, е стендапот. За да се направи еден таков стендап од 15-20 минути, јас треба да изгледам минимум 15-20 часа материјал, да го анализирам, прво да го лоцирам. Знаеш, кога пред да дојдам на емисија, неколку часа претходно разговаравме, каков материјал прегледував. Мене ми е предизвик да лоцирам видеоматеријали кои што ги нема на очиглед на широката јавност. Новинарите си работат дневни работи, зборувам за новинари од информативна редакција. Денес имаат одреден прилог да сработат, ќе снимаат 2-3 изјави, од нив ќе ги извадат клучните поенти и малтене тие клучни поенти ги гледаме насекаде. Мене секогаш ме интересирала таа меѓузона, недокажаното во изјавите или нешто што можеби не е актуелно во дадениот контекст на веста која што се работи, но јас го поврзувам со нешто што, бидејќи јас тие 15-20 часа неделно, секоја недела ги посветувам, не само во овие 2 и кусур години како работам на Алфа, туку и предходно. Предходно имав една видеоколумна на Инфомакс, предходно и колумни за да пишуваш или генерално за да се изразуваш по начинот по кој што јас тоа го правам веќе, не знам, 15 години на социјалните мрежи, мора постојано да го обсервираш светот, се трудам што потемелно за ставот кој што ќе го изнесам, иако јас генерално познати се моите политички ставови и определба, но кога ќе упатам критиката, сакам таа да е што поиздржана, не да ја темелам или базирам на недоволно подкрепени тези. Така да во таа смисла, во смисол на трудот кој што го вложувам и залагањето, ако поставуваме некое мерило, да, треба и на мене да гледаат, не само по мојот
договор во Алфа телевизија или моето нечленување во ЗНМ или ССНМ како на колега. Но дури и да не сум, дури и да сум било кој од другите квалификативи кои што ги наведов, или ниту еден од нив, туку било кој обичен човек кој што пишал одреден статус, сепак мислам дека многу ги надмина границите кои што би требало да ги имаат кога е во прашање туѓата слобода. Бидејќи ние кога ја практикуваме и нашата слобода си поставуваме одредени граници, така? Но особено кога ја цениме туѓата, бидејќи како што и ти одлично забележа во последното ТВ гледање меѓу нас двајца плюс во твоето шоу. Да, во моето шоу плюс колешката Искра Коровешовска, нашите слободи завршуваат во оној момент кога ги спречуваме туѓите слободи. А ако обичен човек, најобичен човек, нема слобода да праша добро зошто, и тоа се претвори во некакво малтене обвинение подпишано од новинарски здруженија, а говорам за обвинение бидејќи таму имаше најпаушални до граница на бизарност заклучоци за мојот карактер, моите познати ставови, општото мнение и други некакви синтагми. Тогаш имаме сериозен проблем. Имаме, Богдан, сериозен проблем и јас не знам колку следиш овие 2 дена, се разбира, јас можам прво да потврдам дека ти си еден од најревносните собирачи на информации и аргументи, особено во видео изразот, во снимени материјали, а го потврдувам тоа бидејќи често ги користам, ги употребувам и ги злоупотребувам, ако може така слободно. Тие материјали. Бидејќи јас го правам истото. Така, имаме некој вид соработка, но сакам да кажам дека може би тоа те спечелува 2 дена след. Сега, например, јас водам една комична, малку полесна битка со моите пријатели од Институтот за комуникацијски студии. Тоа е Забележав. Да, тоа е факултетот каде што и школата каде што ја предавав доста години, на 7 години, и таа накарадна логика, таа NGO-вска логика во цензурирањето, во обидите да се бара влакно во јајцето, тој не е новинарски пристап. Тој зема неверојатни димензии. Само да заради оние што ќе не гледа да кажам дека само заради една објавена вест за господјата Ванковска, председателската кандидатка, која се обидовме како и сите други фер да ја представиме во текот на изборите, а таа вест беше на многу пристојна, едноставна, приватна, пријатна вест. Станала баба по втор пат. Тие луѓе напишале во нивната публикација во која го следеле родово базираната, не знам што, нееднаквост во представувањето на кандидатите, или не знам веќе како целиот назив на таа публикација, дека ние со тоа сме ја прикажале Ванковска во својство кое не е кое е приватно, а не на незиното, не знам, официјално службено својство. Пазите, во ситуација во која ние се трудиме и левица и кандидатот на левица и сите други максимален простор да им обезбедиме. Јас се побунив против тоа, дури самата Ванковска ја тагнав и таа одговори, вели, ова нема логика, нема смисла се ова. Сакам да кажам, не сакам да го експлоатирам тој случај сега, но таа неновинарска логика продолжива и затоа те прашав за новинарството како некоја твоја, да речеме, еротика, бидејќи знаеш, сега се наоѓаме во период кога при промена на власта, кога многу новинари, премногу новинари, на кои можеби не им значи доволно нивната професија. Разбирам некои повозрастни кои се на крајот, кои почитуваат на Черчилова максима, кој вели новинарството е одлична професија ако на време се напушти, нели? Но и многу млади новинари сонуваат да ја напуштат и некои од нив ги остварат своите желби да ја напуштат ова со професија која мене ми е многу драга. Еве јас кажувам дека немам намера да ја напуштам ни до формалното пензионирање кое ќе биде прилично скоро, а ни подоцна. Затоа ме импресионира тоа што велиш ти,
Многу сакам да бидам новинар, прекрасна професија. Апсолутно Собирање факти, аргументи, што има поубаво тоа? Многу е привлечно и многу е креативно. Зборуваме за оној дел од јавниот дискурс во кој што дебатата се води на генерално конструктивен начин, во смисол и да сме на спротивни различни страни, ние може да разговараме без псовки, без навреди, без ад хоминем некакви си напади. Еве, например, не знам, сега да напишам статус за рецепт за компир манџа, има една мала група на, мислам дека се фанови на Левица, кои што ми постираат мој статус за овој предложение од министар за евроинтеграција Орхан Рамадан или така Муртезани. Да. И сега јас сум пишал статус пред неколку месеци со една негова изјава дека е заблуда да се мисли дека тој или таквите како него, мислам не зборуваше за цел, не може да зборува во име на сите албанци од Македонија, дека не се поистоветувал во химната. И мојот коментар беше, а очигледно се поистоветува во химната кога зема државна плата. Нели, и кога е ставен за директор на, не знам, во ЕСМ или претходно на железници, каде и да бил. Не си сега тие ми го ставаат мојот статус и викаат, а што ќе кажеш за ова? Сега, јас сум кажал, ето го мојот статус. Значи, тоа не е начин на водење на некаква си квалитетна и интересна дебата во која што нели ќе размениме ние ставови, ќе размислиме за нашите позиции, туку го има тоа насекаде по интернет. Тоа не е креативниот дел, но креативниот дел е убавиот, на ниво на пасионирано, што дури еве мене ме опфаќа. Јас не можам, знаеш дека не сум бил на одмор 2 лета. И ова третото повторно ќе го работам. Ти е грешка, морам да ти кажам. Абе грешка. Се уште не сум, види, јас само што почнав со ова. Не можам да си дозволам, си замислувам ситуација дека јас сум решил, сега ќе лежам 2 недели и нешто се случува во земјата и јас не можам да ја сработам темата. Знаеш, да се обидиш да викнеш спротивставени страни или да окажеш својот став, своето гледиште, ако е некој проблем, бидејќи форматот мене ми дозволува јас да работам подолги воведи. Например, јас имам стендап кој што трае 10 минути или кој што трае 55 минути. Форматот ми дозволува, публиката е навикната, не сум ограничен во тие 2,5 минути на новинарски прилог, ако е некоја изјава на, не знам, на Румен Радев, на Мицотакис или сега на Заев, на Филипче, и да треба јас да ја оставам на ниво на информација, дека денеска во Атина беше одржан таков и таков настан, при што таму Заев кажа вака, домакинката Гркињата го опомена дека го сгрешил името на земјата и тоа е тоа. Туку можам да потсетам на едно 10 негови изјави, на уште 10 други изјави, на мои ставови и така натака. Со цел на крај на денот да отвориме една друга дебата околу потребата на општеството, што потемелно, мислам, барем или да си дозволи темелно да навлегува во некоја проблематика или да им верува на луѓето кои што темелно ја следат таа проблематика. Ова околу случајот со професорката Ванковска ми беше смешно, исто како оној мој случај. Добро, зошто? Бидејќи тие наоѓаат некоја тенденција дека вие имате, не знам каков, дури сексистички пристап, не знам точно да формулација се. Па горе-долу да, за тоа се зборува целата публикација. Да, иако вие сте објавиле секоја можна изјава на Ванковска, барем Плюс Инфо е, не знам кој може кусур било каков да му најде, ете некој можел, докаде тоа ќе оди, не знам, можеби треба да ја водиме оваа дебата, не за да ние поставуваме стандарди како што тие решиле да поставуваат. Под ние и тие не делам никакви табори. Мислам на јас и ти и сите како нас кои што размислуваат послободно и сите оние други кои што ти кажа NGO-изација на новинарството. Јас, еве, можам да употребам и термин грантаџиство, можеби постои некаков грант некаде кој што стимулира борба против, според некои критериуми, родово неизбалансирано новинарство, не знам како да го наречам тоа, и тоа да го одземе фокусот од вниманието на самата суштина. Не мора секоја вест за Ванковска да е поврзана со незините ставови за Палестина, или секоја вест за мене да е поврзана со моите ставови за НМ. Сите што се во јавноста имаат право и слобода
да трпат кога другите луѓе им боричкаат и во зони во кои што не сакаат. Тоа е и приватноста во конкретниот случај за среќа, нели, Плюс Инфо не е од оние медиуми кои што третираат и жолтило, па да известуваат за дзиркање на гакичките на некоја старлета која излегувала да гласа и на себе носела рачен часовник од 35.000 евра. Туку сте пренели една убава вест. Ако си дозволам уште слобода на размислување, не ги знам релациите денес меѓу луѓето во X и ИКС и ти како поранешен професор таму, предавач. Но се надевам дека нема тука обиди да се на било кој начин оцрни твојот труд и вашиот труд на целата редакција во мало пријатно студио. Исто како што се надевам дека ваквите проблесоци не се најава, не знам кој играл како е тоа Преференс Айнц, нели, тие се адутски игри, или Белјот. Јас би рекол Охридски, некој Битолченски ми се наљути, некој по Скопје ке ми се наљути и знае кога се најавуваш на која боја си јак за партнерот твој да има предвид како да ја одигра партијата. Па се надевам дека ова не е обид сега во ова меѓувреме, меѓу две власти, да некој си завземе траекторија која што така си ја планира дека ќе ја тера без оглед што и да се случува. Алудирам на оние кај некои искажани јавно стравови, да не е сега и ова ВМРО исто како и претходното кога имало. Не верувам, Богдан, барем кога станува збор за тој институт, јас сум то тие луѓе сум пријател и мислам дека они ќе најдат начин елегантно следечата таа мала епизода, а и не е битно, јас немам нешто претерано да водам некои претерани битки и секој со својот ум, но она што е важно и што ние се согласивме на нашата последна средба во твоето шоу е дека луѓе кои имаат различни мислења, често испратиставени, мора да најдат начин, мора да најдат да направат мост, да дискутираат, да дебатираат, да се борат за своите и за тугите ставови, без оглед на тоа во какво општество живееме и без оглед на тоа колку тоа можеби нас лично ќе не погодува. Ние сме можеби идеални или блиско до идеалните луѓе за таа работа, бидејќи во еден период сме биле доста спротивставени. Тоа е така. Гледиште и за некои работи денес имаме, предпоставам, сериозни. За едно тие прашања ќе позбориме за Преспанскиот договор. Океј, супер. Баш би сакал. И носиме и една обврска како јавни личности, ние, а па за политичари да не правам моебе, да бидеме апсолутно помалку осетливи од другите, од обичните луѓе. И во тој дух јас ќе кажам дека за мене во еден период се пишувани обиди да се конструираат 300 афери, пребројувани ми се станови кои сум ги имал реално, сум ги заработил честно, грантови кои не сум ги видел, и такви што сум видел, не сум ги видел спонзорства и така натаму, и за тебе тогаш како познат инфлуенсер во еден период, особено ангажиран околу прети оние настани околу 27 април, се пласира разни афери. 200.000 евра, 700.000 евра. Јас сум запишал 120.000 евра за твојот. Немој да ми одземаш. Имало и повеќе од тоа. До 700. Некој скап джип се спомнуваше, ако овој што сега го видов и не сум нешто импресиониран. Не, овој сега е од јануари, купен на старо од мој близок пријател, кој што е пица излаза за автомобили по релативно другарска цена, за што сум многу благодарен, бидејќи претходното возило, 25 години старо, со две деца веќе ми беше страв да возам, буквално. Тоа беше некој джип? Джип, не. Тој джип, не знам кој што се спомнува, во моето семејство имавме джип, го продадовме лани, Мусо Шангјонг од 90
2008-2009 година. Си можел како Боки Тренерска да го даваш ова? Giveaway би сакал, јас не знам кога е giveaway на Боки, јас стварно би учествувал таму, ако треба нешто коментари, лайк, али си викам да имам таква среќа да ме посреќи. Види, ги знаеш тие многу подобро од мене. Како ги доживуваш тие? На почетокот многу ми пречеа. Ќе ти кажам кога, особено во екот на протестите. Бидејќи секој човек што макар учествувал во протести, а не да го носи товарот на тоа да биде секој ден на чело на колоната. Зошто викам товар? Поради одговорност. Јас навистина сум чувствувал одговорност кон сите луѓе кои што ја поддржуваа идејата на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, дека тие во тебе гледаат како на некој кој ги представува горе-долу нивните ставови, некој кој што треба да биде храбар наместо нив, некој кој што треба да биде на чело и да зборува наместо нив, некој кој што ќе се шета по емисии, ќе смислува креативи, ќе го обмислува концептот на сите освен еден ден, нели тоа е 27 април, концепти на самите денови, сите биле различни, да не одземам од времето. И ти ми пречеше, бидејќи во екот на тие се појавија два лажни и еден вистинит статус, кои што ги циркулираа во јавноста, кои што требаше не толку многу да ме повредат мене, туку повеќе да ги одвратат луѓето од тоа да веруваат на она што јас го зборувам. Единствениот вистинит беше мој статус, малце безобразен, но беше насочен против порталот Курир.мк за заокружувањето на студентите на студентските протести. Кој што јас ги поддржав, например, така што, не знам, една вечер, првите денови на Машински таму со еден другар се собравме, направивме 50 сендвичи дома, ВМРО-вски нормално. Значи не бил само Димче Шарем, ако и ти си бил Шарем. Не го гледам тоа, види, јас ќе зборуваме за сите мои активности, кои што би ги свеле под шарената лепеза. Јас не се согласувам со таа номенклатура, бидејќи јас студентите сум ги поддржувал секогаш. Например, добро, реално студентските протести предходеа на се. Предходеа, тие беа прецизни. И јас бунтот кај младите секогаш ќе го поддржам. Јас затоа имам максимално разбирање за сите млади кои што својот бунт решаваат да го реализираат преку левица. Се сеќавам на таа младелачка енергија. Јас, Геро, не знам колку памтиш или дали сме зборувале за тоа. 2008 година, првиот протест против промена на името беше под невладина младите знаат. Јас го иницирав, го мотивирав на Кајга на форум, ќе те подсетам сега. Мислев дека мора да... Што се случуваше? Јас бев администратор на Кајга на форум. 2008, 19 февруари, јас имав тоаш 21 година. И бев нон-стоп, висев на подфорумот за политика. И имаше една голема енергија, тогаш тоа беше 2-3 месеци пред, 2,5 месеци пред априлскиот самит на НАТО во Букурешт. Нели веќе работата движеше кон некој планиран климакс. И во јавниот дискурс проциркулира и некој, после размислувајќи сватив дека тоа беа стратешки штик проби, дали земјава да се викала Демократска република Македонија, Независна република Македонија, ништо поврзано со географска одредница и така натака, можеби како обид Македонија да завземе свој бетон, како што имаа грците нивни бетон и некаде да се најдеме на половина пат. Не се во една таква атмосфера, една вечер, незадоволен од тоа што нон-стоп читав незадоволство кај луѓето, пишав еден пост, ден постои на Кајга на форумот. Викам, ова ли ќе го правиме цело време, само ќе седиме тука и ќе барбориме незадоволство на форум. Ајде еден протест да направиме. Една топла вечер, како беше? Една топла вечер, да, со Стево и со Тача. И од тој еден пост на 21 годишно дете на Кајга на форум, се нафатија луѓе, се приклучија кон идејата, кој добронамерно, кој не баш добронамерно. Се собравме утредента пред Соборен храм, дадовме по 200, 300, 500 денари за да испечатиме флаери, да ги расшириме по сите студентски домови, бидејќи нас таргетот ни беа, нели, младите, јас имав 21 година. Тоаш и генерално сите беа студенти кои што се приклучија кон иницијативата. To make a long story short,
побаравме тогаш подкрепа, поддршка од разни други институции. Нашето рамо доби многу тапшање и ветување дека во некоја следна прилика ќе бидеме поддржани. Добивме една донација од 500 евра од Александар Черговски, мислам беше презимето, од Германија. Имаше тогаш што еден портал Радио МК, беше активен на кајга на форумот. Јас не сакав никаква донација да примиме. Тој ми рече, човече, ви праќам пари, искористете, ќе ви треба за бина, за транспаренти и така натака. И човекот беше во право. Океј, како што ги зеов парите, одвоивме колку ни треба, едно мало озвучување имавме, купивме транспаренти, пипсови спреви, со кусурот влегов во ГТЦ долу во, не знам, еден од тие два маркети тогаш постоеше, и со две колички со пијалаци излегов на плоштад. Се беше супер, на наша огромна возбуда се собра голема маса на луѓе, млади. За последно време една група да почне по Максим Горки да движи и знаев дека одат на грчка амбасада. Истрчав на чело на колоната, почнав да им викам на тие, каде одите, стоите. Тој таму некој од тие во првите редови ми рече, бегај да не тие. И сватив дека некој работите ги носи вон контрола. Ние бевме 4-5 души во организација, а се подпишавме со младите, знаат, јас мислев дека мора да си правен субјект за да пријавиш протест пред МВР. И затоа ја замолив колешката Ивана Бидикова, таа имаше колешка на архитектонскиот факултет, имаше невладина, викам, Ивана, може ли со твојава невладина? Може, нема проблем. И затоа беше тогаш младите знаат. Имавме еден човек кај грчка амбасада. Ке свати зашто е си од долг одговор на ова прашање. Тој ни јавуваше каква е атмосферата таму. Ние се плашевме ваму на плоштад дека кога ќе се враќаат ќе има шопинг во ГТЦ. И за тој шопинг во ГТЦ на крај ние ќе треба да одговараме, бидејќи сме се подпишале таму како организатори на протестот. Така да ние бевме и редарска служба и се живо и диво. Кога се враќаа луѓето, јас злоупотребив една трагична околност, тоа е смртта на Тоше 4-5 месеци претходно. И знаев дека во тој емотивен набој, ако го пуштам Тоше Проески и ги викам сите да дојдат на плоштад, не да продолжат на кај ГТЦ, тоа ќе се случи. Тоа и се случи. Почнав да викам браќа, сестри, луѓе, ајде за Тоше чест да оддадеме. Се собраа луѓето тука и некако се издемфува атмосферата. Имав само една замерка кога ја пуштив песната на Тоше и Тони Цетински, зашто сум пуштал нешто српско. Тоа беше мојот прв протестен активизам, ако ги исклучиме оние во средно учество во протести, кога средно до школа протестира, одиме. Вториот беше 8 дена подоцна, откако го направивме тоа што го направивме. Зборувам ние на ниво на идеја, а некој го злоупотреби тоа, како што го злоупотреби, тоаш го најдоа командант Коки. Јас не, после години и години го запознав човекот случајно во еден кафич, некој ми рече, ова е командант Коки. После неколку дена се јавија Миленко, повика, ги барам тие, младите знаат, да направиме еден поголем протест. Јас пресреќен, не викам, други луѓе се приклучуваат. Тогаш ја запознав и Мирка Велиновска, Борис Дамовски, тогаш го запознав, Перо Камиказа го запознав, генерал Горан Стојков, тогаш го запознав. И на бранот на нашата иницијатива, односно на тој еден мој пост од таа една топла зимска додуша вечер, се случи оној протест на Пела. Плоштад Пела, одамна не се користи тоа име, не ни дека многу завзеде, вака си најде плодно тло, може би бидејќи уште не среден тој простор со фасадите. Да. Но јас тогаш и држев говор. Има една слика, тоа видеоматеријалите се за секојаш изгубени веројатно, но има една слика кај што јас држам говор на 27 февруари 2009 година. На 27 февруари 2017 година започнаа протестите за заедничка Македонија, случајно, непланирано. Но темата Македонија и мојот начин на гледање на борба за стратешките интереси на Македонија, или народски кажано, да не го менуваме името, имаат свој корен и на улица. Не само јас како човек, како воспитание и така натака. Но темата, мојот бунт против спречување на граѓани во изразување на своите права,
води свое потекло не само од сендвичите кои што сум ги направил на Машински факултет, туку 2009 година јас напишав, прогласив архигарда. Не архибригада, него архигарда. Кога го видов тој план за Скопје 2014, ми делуваше грозно. Па после ми се јавија колеги, рекоа, чуј, има тука и друга група на факултетот организирана, дај да не се двоиме. И мојата архигарда ја пензионирав као кованица и сите станавме дел од архибригада. Во која што на почетокот видов, ги знаев дел од луѓето кои што не беа студенти на архитектонскиот факултет, станаа дел од таа организација, имајќи предвид дека беше меѓу два изборни круга операцијата председателски во 2009 година, и имајќи предвид дека година дена претходно имав едно лошо искуство со злоупотреба на протести, предвидував што ќе се случи за жал, но не можев да го спречам, бидејќи кога на моите колеги пробав да им објаснам дека можеби има и политичка агенда во овде каде што ние како ЕСНАФ сме решиле да го кажеме својот став, а ЕСНАФ како млади студенти, нели, како идни градители на Македонија, и фигуративно и буквално. Просто кога е на вечер таму еден, да не го, ајде, именувам сега, 99% сум сигурен дека беше тој, не сакам да кажам име и презиме, заради тој 1% сомнеш да не испадне дека го клевета. Не, зашто сакам да сум честен кон фактите, а не дека нешто ми значи. Еден од тие, кој што после во град Скопје нешто работеше, еве толку доволно описно, кај Шилегов, рече дека имаат информација дека се спрема фрлање на темел за црквата на плоштад. Ние не бевме против црква прво на плоштад, туку бевме против објект во тој габарит меѓу ФУФО и стоковната. И ден денес тврдам дека тоа е глупаво по неколку причини. На крај на денот нема да може триумфално Александар да го гледаат планерите ако тука спружат толкав објект. А постојат урбанистички многу порелевантни, вистински причини зашто таму не требало и денес нема објект. Но информацијата беше се спрема фрлање на темели за црквата, ако не правиме протест сега, откако ќе ја осветат земјата, тоа ќе е тоа. И тогаш се створи еден набој таму. Јас почнав на колегите, моите вистински колеги архитекти, да им укажувам дека можеби има некоја заднина тука, но не бев разбран. Не продолжив да ги убедувам, се сетив на година дена претходно, кога јас сум барал поддршка од луѓе, ме убедувале дека е возможно политика да злоупотреби, а јас сум им се дури и лутел, бидејќи ја сузбиваат мојата бунтовност, односно, смисол, ако не помагаш, тргни се и немој да пречиш. Јас не се тргнав за да не пречам, него реков, окей, ако гинеме, ќе гинеме заедно. Јас првиот бокс на плоштад во мојата глава заврши. Те интересира приказнава да ти ја да раскажам? Да, се сеќавам дури. Вечерта, не знам дали знаеш дека како посматраш да души. Не знам дали знаеш дека за малце нокаут ке беше класичен, ама се наведнав малце. Вечерта пред протестот имаше појавни гласила, дури и флаери некој во мојата зграда најдов, поврзани со тоа дека мора да се спречат овие малте не сатаните и демоните кои што се против црква на плоштад, какви што не бевме, против јас за себе. Јас сум крстен, јас сум верник, не сум најревностниот на свет. Но верувам во виша сила, верувам во Бога и одам во црква која може. Сабајлето, живеев тогаш на последна 23-ка Каршинова Македонија, доаѓам на кај плоштад и гледам голема група собрана на местото каде ние треба да протестираме. Викам, баш добро, голема поддршка имаме. Наближувајќи до тоа почнав да препознавам луѓе и блиски и некои жени кои што држат икона во рацете и плачат и сватив колку е саат. Реков, добро. На еден од нив, со кој што претходната година заедно протестиравме, а денес е познат член на СДСМ, тогаш нешто, имаше други идеи политички. Му викам, кај се, викам, мојве? Вика, таму, кај Камени мост. Одам кај Камени мост, пред Камени мост, гледам тројца полицајци на плоштад, пак ми мириса на многу неубаво, нели? Се повеќе и повеќе, да. И прво се обидов моите колеги да им речам вака. Викам, чујте, атмосферава е комплицирана, има тројца полицајци. Ајде да покажеме дека не сме против црква,
туку дека сме против естетиката на Скопје 2014. Да одиме преку Камени мост, на местото каде што треба да се гради Уставен суд и таму да го одржиме нашиот протест. Со тоа ние ќе покажеме дека ние имаме своји ставови од естетски, културолошки или не знам каков вид, а не дека сме она како што не црта против црква. Таа моја идеја за жал не беше прифатена. После се обидов нешто друго, да одам кај полицијата. Да ги замолам, да прашам кој е тука главниот, ме упатија на некој, кажам, луѓе, викам, вие сте тројца, ве гледам тука, 5-7 максимум сте полицајци, викнете, појачување, викам, видите, 3:1 сме или 5:1, не знам како беше соодносот тогаш. Човекот рече, важи и почна да шета по плоштад со телефонот, вака, колегите ми викаат, ајде да правиме, решивме на крај да се поместиме, но пред Камени мост, нели? Не од другата страна кај Уставен, него тука да сме на плоштад Македонија. Нема да одиме таму, на првата локација да ја правиме коцката во габаритот на објектот, тука пред Камениот мост, ама плоштадот како го браниме, не го напуштаме. Така после стана и плоштад слободен, нели? Тие брзаат да почнеме со протест, полицаецот ме игнорира на Тошо и едно време немаше веќе, добро викам, тоа е, ја правиме точката. Јас бидејќи сум, нели, храбриот, на најистурената точка, према локацијата, нели 4 точки, требаше ние да стоиме и после внатре луѓето да ги пополнат. Ние да го означиме квадратот во кој што требаше да биде објектот. Како ја застанав на едниот кјош со транспарент, тргна еден дечко од контрабандата, по плоштад доди да аплаудира и да вика Исус, и да скандира Исус, Исус. Јас ваков седам, гледам, во моите најлуди сценарија дента повеќе од јајца, фрлени јајца, не видов, просто не размислувам по тој начин. Исус дојде на кај мене овај апостол од новото време, ми го грабна транспарентот, зема да го кине, како што го скина, го искористи залетот на десната и тргна према мене. Јас во дел од секунда се наведнав и тука само малце бев нежно допрен од неговата тупаница, затоа и не паднав. Иначе да го пласираш ударот така боксерски, ке ми имаше на насловни страни. И после таа џунгла, ние пак завршивме на некое заедничко обвинение. Мислам бевме 20 души, 7 од наша страна, 13 од другата, сите заедно под еден чадор на нарушување на јавен ред и мир. И знаев дека се тоа е со цел за сите накрај да бидеме ослободени, односно на наш град да бидат ослободени и овие кои што во името на верата тепаат дента. Така да јас имам доста активности што може да се сведат од таа страна, ма за мене тоа е едно исто, бидејќи Мартин Нешковски, првиот ден, јас бев на првите 3 протести, особено меѓу првите на првиот. Кога се слушна информација дека нешто се случило, нема ништо по јавни гласила, мислам дека на Фонтана првиот ден се собравме 20-30 души. Вториот, третиот ден тоа прерасна поголемо со седење на рекорд. Четвртиот ден Геро дојдоа познатите фаци кои што јас веќе ги знаев од претходно и сватив каде сето тоа оди и се повлеков. Значи, ако е во прашање бранење на право на бунтовност, ако е во прашање бранење на право на протест на луѓе, просто имаат право да протестираат, как ми се свигало тоа мене или не. Јас секогаш сум се трудел, односно не сум се трудел, јас сум останал доследен на моите принципи. Ако забележам, веројатно поради младоста, јас сум сепак повозрасен од тебе, а во еден период во околу 2000-те години, војната 2001, пред тоа, потоа исто така имам некакви слични искуства, дури во овој период кога се прави обид да се направи референдум поради јас сум отидел активен на тие настани. Сепак искуството и учењето е важна работа околу овие, кога се расправа за овие нешта, бидејќи историјата покажува дека секогаш кога има ваква енергија,
таа никогаш нема да остане неартикулирана, неупотребена или незлоупотребена и политичарите, особено вешките политичари, секогаш наоѓаат начин да јаваат на таа енергија да искористат. Јас тоа, например, го знам од млади години, од тони пример на протестите во Белград во 68 година, кога протестите на студентите, 68 е критична за цела Европа, има протести на младите на цела Европа, значи е всеопшт бунт на младите, а во Белград завршуваат протестите со козарачко коло, нели, и со радост, а кој го прави тоа? Го прави гениалниот бравар, нели, Тито, кој вели со една негова изјава, другови студенти се управу. И после се свртува целата атмосфера, се користи таа енергија, се канализира, се демфува како што ние се релативизира и тоа полека после сплашува. Тоа е просто the name of the game. Така работите функционираат. Нема да навлегувам во деталите за она што се случуваше на 27 април, само сакам да те поставам едно прашање грубо вака во стилот слободно на лица. Плати со нешто, со некаков ангажман, со нешто за амнестијата што ви беше доделена тебе, на Борка Адамовски, на Владимир Вијановски, или просто тоа се случи без влијание? Не, ние бевме колатералка и во случајот и во амнестијата. Во случајот колатералка, бидејќи мое убедување е дека на другата страна, она која што пошто реши да го менува името во име на некакви виши интереси на други држави или организации, притоа игнорирајќи ги македонските интереси, како јас ги доживувам, просто не може да направа случај само против 6 пратеници. Па после станаа 5 пратеници, па од тие 5 двајца останаа до крај доследни, Јохан Тарчуловски и Лјупчо Димовски, лидерот на Социјалистичка партија. Жаклина Пешевска беше исклучена на старт, не беше ни поднесено обвинение против нејзе, бидејќи па нејзе, мислам, многу од нас не требаше да го видиме судот на слика, каму ли да видиме присутни во него, за шутка да не ни зборувам, бидејќи сите си полежавме. Така да, колатералка во обвинението, бидејќи требало да биде големо, иако според зборовите на Вилма Рускоска не смеело па да биде и преголемо, за да не трае предолго судењето, тоа го кажа Вилма кај Васко Ефтов и остана жива, фигуративно кажано, за нема да не се вознемирува. А не предолго, не. Не предолго. Не предолго, да, фигуративно не предолго. Пак. Па ѓаволот си доаѓа по своето, не фигуративно кажано. И бевме колатералка и во амнестијата, бидејќи верувам дека да можеле, би не гњавеле до крај, доказа тоа е на Кацарска изјавата дека најтешката ослободителна е била таа за Игор Дурловски. При што негов опис на дејство е пеење химна. Не можам да тоа е бетери од критериумите на ЗНМ 100 пати, бидејќи се работи за затвор, за уништување на животи. Но не можеа да ги ослободат само тројцата пратеници кои што ќе гласаат за име, бидејќи тогаш веројатно, ајде да не преюдицирам, ама ќе беше многу зовриена работата во државата. Не сакаа да ги ослободат сите, бидејќи тие повторно си размислуваат на сопствениот рейтинг низ призма на политички пиари, да кажат, добро, распуштаме разлаз дечки, нема тероризам тука на вистина, тој кој што некого удрил во собрание ќе одговара за насилство, друг за учество на толпа, трет за спречување на службено лице во извршување на действие, што во случаите на МВР е, например, дисциплинска поставка има во рамки на МВР, а не обвинение за тероризам. Чавков 18 години доби. Митко Пешов, лидер на специјална единица која што ги вади луѓето од собрание. Митко Чавков наредува шок бомби во затворен простор, што е куриозитетно, прави се за да ја смири ситуацијата. Душко Лазаров, случајно дента на смена, двајца колеги му се на одмор, тој е во оперативниот штаб. 12 години затвор. Оливер Арсовски, како ти кажам, луѓе кои што во најлош случај повредиле некакви процедури во рамки на МВР, бидејќи заговор не постои овде. Тоа е веројатно јасно и со самите амнестии. Да постоеше заговор, ние како дел од тој заговор немаше да видиме бел ден. Така да, колатералка сме и во амнестијата. Јас платив за амнестијата со ништо, но за една животна
лекција за стотици илјади граѓани со малку одземена моја слобода. Малку од денешна перспектива, 30 дена, така? Не, 3 месеци бев во шутка и уште 10 месеци бев дома, во куќен притвор. Јас 13 месеци од мојот живот ми беше одземена слободата. Но споредено со она што ден денес го тргаат Јане Ченто, Игор Јук, Горан Чангелов, Вилијам Михајловски, сите овие од МВР кои што ги наведов, тоа е ништо. Тука така беа спекулациите, ти се спасил овие останале, сега не е фер. Тоа се глупости, бидејќи не знам, ако јас треба да задоволам некого, па да останам во затвор, и ако тие луѓе што го викаат тоа, викаат за да докажеш дека си невин, што не легна и ти, некако таква испервертирана логика. Јас сите мои години на слобода, ајде така да се изразуваме, јас почнувајќи од 1 јануари 2019, мене на 28 декември 18 ми дојде решението дома. Неколку месеци ми треба, дури јас се вратам во јавниот живот, односно, нели дури се привикнеш сега па на другото чудно, дека веќе не си затворен дома или во шутка, туку дека повторно си слободен човек и што ќе правиш од својот живот. Јас не бев ни фамилиарен тогаш, не бев женат, немав 2 деца и ќе ги немав ако се оствареше планот на Вилма Кацарска или па се остварија тие бизарни желби на такви некои коментатори дека затоа што јас сум бил амнестиран, тоа било доказ дека јас сум се пазарал, другите биле внатре. Без да правам неуместни споредби. Амнестиран бил Павел Шатев, амнестиран бил Иво Андрич, амнестиран бил не знам, Ислами Мендела, дека со амнестија завршува. Реков да тоа се неуместни споредби, зборувам само за институтот амнестија. Дај Боже, ако нема друго чаре, со таа царска милостина, амнестијата е друго различно од аболиција, но со тој институт на царска милостина, останате нели како од царска милостина, денес се вика аболиција, на слобода да излезат сите кои што во моментов се неправедно во затвор, бидејќи биле неправедно обвинети, ерго неправедно осудени. Јас можам со факти да го докажувам тоа со еден прост факт, дека судијата положи доверба на човек кој што 5 пати го смени исказот на клучни точки и беше обвинет, што значи не може ни да е сведок. Во дваре да кажано толку. Она со што јас сум платил, а не ми плаќале за протестите за 70, 120 или 700.000 евра, кој што ми пречеше дури траја протестите, бидејќи ми ја одземаше енергијата, се нервираш. Ти работиш нешто од страст и со љубов, не за пари. Овој некој ти го брои тоа, без оглед дали биле 2.000 евра, 200.000 евра или 700.000 евра, за кои што сум молел луѓе со име и со презиме да потпишат дека сум ги земал, за да го докажат тоа на суд. Но, она со што јас платив беше тоа, личната слобода и најмногу траурот во семејството, потесно пошироко од неизвестноста. Бидејќи најлошото нешто е неизвестноста, кога ти не знаеш што ќе се случи со тебе. Обвинението започнува од 10 години нагоре. Сваќаш дека се работи за политика, сваќаш дека процесот се води така да накрај биде изречена пресуда, сваќаш дека се игра некоја игра околу името, меѓутоа неизвестноста сепак постои. Јас со ништо не можам да ги вратам страдањата на моето семејство, нити било кој може да ја плати таа цена, но можам докрај да се борам, што го правам во секоја можна прилика, да ги скратам таквите страдања кај другите фамилии, без ова да звучи претенциозно. Колку можам толку, макар со кревање на глас. И да зборувам за луѓето кои што се политички жртви на политички монтиран процес кој што заврши со 3 гласа за промена на името. Добро, јас мислам лично дека тоа прашање за 27 април во периодот што престои можеби ќе се отвори уште еднаш една сериозна дебата за да се дојде до вистината, до вистинската вистина, да направам сега еден каламбур од метафора, лоша. Сакам да кажам до правата вистина, за потоа се затвори, се заборави, бидејќи 27 април е лош ден. Апсолутно, да. Тој било од секој аспект. Тој треба да се затвори, да се заборави и во принцип да не се повтори. Јас повеќе нема да гњавам за тоа прашање. Нема проблем, само е лош ден дозволи и согласно она што се случуваше внатре. Избор на председател на собрание без никој не знае дали имаше ден таков. Во секој поглед, во секој поглед ги знам сите приказни,
сите всушност ги знаат, сите прикази што се случија беа на јавноста е јасно. Да, се беше тоа транспарентно видливо, така што ја мислам дека ќе поделиме на крај едно општо чувство дека такво нешто повеќе да не се повтори. Постоеше и план и сега да се повтори при промената на власта, можеби не толку сериозен и оформен план, но постоеше една таква идеја. Да пробаме нешто да направиме. Можам да предпоставам од каде, да. И така натаму, но очигледно веќе тоа не поминува Македонија. Созрева општеството, така да. Сега се обидеме да малку да полемизираме околу едно прашање кое ќе биде клучно и за новата влада, која е во фаза пред само формирање. Прашање за кое моите колеги предвидуваат дека ќе се скараме и ние ќе се обидеме се скараме. Сепак ќе се обидеме да поразговараме отворено и директно, но една од темите која ќе биде проблематична за новата влада и беше од самиот старт е преспанскиот договор, употребата на името, придавката, службеното име, официјалното име, во полн капацитет, во половичен капацитет, така натаму. И освен што претпоставувам дека и ти како и јас мислиме дека не би требало една влада која дојде со ваква снага, со ваква моќ на власт да го потроши целиот капитал само на едно вакво прашање, и да се исцрпи, кое може би е нерешиво. Тој договор е веќе дел од нашиот правен поредок, дел од уставот, но и јас се застапувам тезата, денеска напишав баш еден коментар во таа смисла, потикнато на глупирање на Заев во Атина, дека да, ама треба да го добро прочитаме преспанскиот договор. Што е твојот проблем со тој договор? Само компромисот, името, идентитетот? Што е твојата теза? Идентитетска, да. Идентитетска е во суштина договорот. Во членот 7 прави дистинкција меѓу две различни Македонии. Според договорот, нели таму се користи терминологијата на територијата на страна А и територијата на страна Б со сите културолошки одлики, со што во делот на Грција нели стои до ден денес. Односно, да преведам, она што било Македонија од антика до ден денес за Грција е иста Македонија, а нашата Македонија е поврзана со нели нашата територија, што после се објаснува со теоријата за Словените и така натака, но ние да знаеш дека нема да имаме, ајде не викам немаме, јас не сум го видел потпишан документот или не сум видел стенограми од разговорите на комисиите историски меѓу Македонија и Грција. Но Грција го практикува она што стои во тој член 7, дека и кога во 12, 13, 15 век ќе сретнеш Македонија, тие ќе може да се повикаат на преспански за да речат тоа се однесува на Македонија во Грција. А ме разбираш каде е? Те разбирам, но тоа не е аргумент против договорот, затоа што тие сега се повикуваат. Да. Еве Заев вели македонскиот воздушен простор. Да. Според член 7 на договорот, што ти го цитираш, кај што е дефинирано какво е грчкото разбирање, какво е нашето разбирање, дури во точката 3 прецизно се вели тоа име Македонија и придавката македонски може да се користат за територијата, за историјата, за културата и така натаму. За територијата. Воздушниот простор е дел од територијата на една земја. А тој искарано таа гркинката, кој е да е таа, конференција или не знам што, како папакал повторува Северна Македонија. Поентата ми е дека тие во секоја прилика ќе се обидат тоа да го искористат и злоупотребат. Да. Но ајде прво да се договориме, ако можеме. Прво, мојата теза е дека, и не само моја теза, дека туку тоа е една, мислам дека е научна вистина, дека националниот идентитет на еден народ, идентитетот на една нација е всушност амалгам, нели, од јазик, култура, традиција, историско наследство, специфични религиски обележја. Тоа е амалгамот, тоа е лепакот што го чини феноменот македонски национален идентитет.
Ако веруваш ако веруваш во ДНК и на нациите, тогаш разговорот нема смисла. ДНК-та е небитна работа. Според мен. Апсолутно да, апсолутно. Сега, што е мојата теорија? Не е пресудна во секој случај. Коментираш. Нема никаква дилема дека од античко време до денешно време на овој простор кај што ние сега живееме, официјално службено наречен Северна Македонија, некои наши колеги викаат Нордистан и така натаму, седно во овој простор, значи од овде до Гевгелија, од Дебар до не знам Берово, и тука, како и во Егејска Македонија, како и во Тракија, како и во Румелија и така натаму, живеел народ, живееле луѓе. Меѓутоа, јас имам проблем со влечењето на овие атрибути од империјата на Филип II Александар, бидејќи во идентитетска смисла, во смисла на овие атрибути, за мене таа е празно множество. Добро. Ја не го знам јазикот не знам ништо за јазикот, ништо не е запишано на јазикот на кој говореле антички македонци. Никој не знае, нема ни еден храм. Ни во Грција не знаат. Храмови, види, Александар бил, може паралелно да тераме, така? Да, секако. Александар ја ширел хеленистичката култура. Како што, нели, денес имаме луѓе тука кои што се ја шират европската култура и така натака. Културолошки тој припаѓал во тој хеленистички свет, но бил различен од нив. Забележано од хроничари кои што живееле барем едно 3-4 века по неговата смрт. Варварин го викале, нели? Го викале варварин. Варвари е човек што зборува неразбирливо, значи зборува некој јазик кој бил неразбирлив. Сега, види. Во националниот идентитет, ајде може во некултуролошки дел да кажеме, постои нешто што се вика национален дух. Односно има причина зошто Грција е толку запната за Александар или Бугарија зошто е толку запната за македонската епизода од нивната историја, која што тие може да ја нарекуваат славна и без Македонија, освен ако не заклучиме како жален факт дека некаде длабоко во себе се уште имаат територијални претензии кон Македонија. Инаку тие си имаат славна своја историја и без да ги вкрстуваме тука, како објаснуваше Заев, не е споделена, не е вкрстена, туку е заедничка во на неславно интервју за БГНС. И во име на тој национален дух. Јас го разбирам, бидејќи првите пишани сеќавања на славата на Александар, Филип, Самуил, Крале Марко, овдека се од периодот пред националното будење, односно не премногу подоцна него кај другите балкански народи. Често имаш тука потрага по идентитетот и преку митологии. Има во бугарската, например, не е на Паиси Хилендарски, туку на Жефарович ли се викаш, исто таков некој монах кој што имал пристап до некои книги, не знаеш каква историја си има напишано за славноега болгарскога народа. Има некој крал кој што Букефал го нарекува. Нешто читал, недочитал, направил, но така се граделе тие митови. Сакам да кажам и некој дури во митологија влезени. Денес се река што Зевс не е во уставот грчки, но па таму е црквата во уставот грчки, кога тие одбирале како ќе оградат својот национален идентитет. Во Македонија речи си да нема преродбеник кој што не ги спомнал Александар и Филип, Самуил, Крале Марко. Значи, ако ги бараме првите антиквизатори, треба да ги бараме пред 150 години. Да не изведувам сега паушални заклучоци, но не премногу па во Грција биле тие спомнувани. Како што ни Свети Климент Охридски не е многу забележан по фреско живописувањата на црквите вон територијата на географска Македонија. Има причини зошто е тоа така. И сега, ако во периодот на формирање на нации, кога сите си го барале својот национален мит, а Европа во периодот на романтизмот одлучила дека грчката приказна е преубава, поставувајќи ја како лулка на цивилизацијата, и поетите ќе пишуваат за Грција, нели, ќе ја посетуваат Грција, ќе ја слават Грција, а не еден Египет, например, кој што исто така има развиена и математика и генерално цивилизација на превисоко ниво. Ние имаме апсолутно право, како и сите земји,
да си имаме наш национален мит. Сега кога ќе кажеш празно множество е, да, ќе ти потврдам со еден коментар. Единствена полуда теза од тоа дека ние сме директни потомци на Александар Македонски е тезата дека ние немаме никаква врска со античките македонци. Не сакам ова да звучи навредливо, него само употребувам на стилска изразна форма. Бидејќи, ако ние немаме, немаат ни тие. Ево, по метод на дедукција да одиме. Да не навлегувам во истражување историски кои што сум ги сретнал од истражувачи во мојата емисија, во однос на миграцијата на словените, интердисциплинарни научни истражувања. Јас таа тема, знаеш зашто ја третирам? Поради онај познат балкански инат, бидејќи е во подкрепа на логиката. Не можам да се правам, не можам да ги прифатам како максима зборовите на Киро Глигоров, кој оди 93-та во Атина и им раскажува од како искусен политичар на многу невешт начин. Ние немаме врска со Александар и Филип, ние сме дојдени во 7 век од зад Карпатите. Од кај знае Киро дека сме ние дојдени во 7 век од зад Карпатите и како изгледало тоа движење, миграција и така. Тоа е, словените се меѓу најголемите непознаници на научниците кои што го истражуваат. Киро Глигоров е типичен представник на комунизмот, се разбира, и на комунистичката историографија која во Македонија и во другите го гради словенскиот мит. Го гради еден друг мит и се служи, како и сите други митови, се служи со многу историски фалсификати. Тоа е неспорно. Јеро, тоа сите го правели во минатото. Оние историски извори кои ги читаме и на кои се повикуваат по тие историски комисии, се исто од некого нарачани во некаква функција, како што ако немаше денес дигитални медиуми и сателитски интернет, зборови, ако беше средновековие денес, Владимир Путин ќе нарачаше историја, во која што историја, се што тој намислил за Украина, приказната каква што му одговара, и хипотетички после разврската на војната, ако заврши со отцепување на дел од територијата на Украина, тој ќе направеше таква историја која што после 5 века ќе ја цитираа други и ќе тврдеа дека од век и веков Украина била таква каква што ја нарачал Путин да му ја напишат во таа историја. А тоа бил негов политички интерес во даден момент. Истото е цар Самуил, не го викале бугарин или бугараш или Васили бугароубиец во времето кога живееле, туку 2 века подоцна. Така да, и сега ние ради такви, знаејќи го тоа, анализирајќи историјата, најголема грешка е да не ја анализираш во дадениот контекст, градат другите политика кон нас, од која што зависи нашиот живот. Денес, еве, нели, нашите европски интеграции се блокирани официјално од Бугарија, бидејќи не ни се согласуваат нас историските гледишта за изминативе 150 години, а тука и Грција се најавува дека ќе се приклучи, можеби, не тврди, но нели кон ветото и така. Кон ветото, затоа што не ни се поклопуваат приказните од антиката до ден денес. И вечната дилема е дали ние треба да бидеме тие кои што ќе бидеме паметни и изнад ситуација и да кажеме добро бе, не се расправаме со вас. Не инсистирам на тоа да бидеме ние попаметни и поголеми католици од папата, не тоа, но мислам дека на моменти би можеле малку да го подотвориме умот. Например, апропо ова што ти го кажуваш, видиш, окей, нашата, јас уште тврдам, нашата идентитетска врска со таа империја на Александар на Филип е незабележлива и затоа има еден многу едноставен историски факт кој многу се пренебрегнува и му се става всушност на товар на Александар, посебно на Александар Велики, нешто што и не би требало да му се става на товар на момче кој е загинало на 31, 2 или 3 години, отприлика на таа возраст. Тоа е една воинствена империја. Го освојува половина свет. Немале ни време да го запишат јазикот, да најдат, немале време да создадат приказни митови, да изгледат храмови, така натаму. Просто животот и денеска се е малку 30 години, а во на време било што може да направи човек за 30 години. Но, сакам да ти кажам, и грците се апсолутно свесни дека Александар и Филип не се нивни, туку само луѓе кои ја ширеле хеленската култура, бидејќи биле практични. Бидејќи учителот на
на Аристотел бил учителот на Александар, бидејќи немале што друго да шират, немале енергија, тоа била војна империја како на Атила кој доаѓа пред Рим и вели не го освојам Рим, се уморил човекот, се залюбил во некоја таму од Рим и не го освојува, само така се спасил Рим. Тој бил војник. И не е дека Александар одел таму и да ги тера грчки да учат. Кога ние го направивме споменикот овдека на Александар, не знам дали знаеш, и грците направија споменик. Се дигна, го изградија споменикот. Тоа е во времето кога Дора Бакојани е, да речеме, нека е тоа... Ама го направија во Египет некаде беше? Не го направија. Го направија во Грција со намера да го еректираат, да го дигнат во Атина. Идејата беше ние имаме, ама тие во Атина имаат поголем и поубав и може би таков, не знам каков. Јас знам за една идеја да изградат во Александрија. Но, што се случува? Грчките научници, историчари велат, чекате бе, Александар, ти велиш, тие имале своја слава. Славата на Александар и на Филип во воинствените походи кон грчките полиси била, како да кажам, не за памет, он ги има заклано буквално, ги има лом направено. И сега историчарите велат, чекате бе, ние сега на овој ќе му правиме споменик во Атина? Не. Они велат не. И тогаш доваѓаат до гениалната, во наводници идеја, кај да го ставиме овој во градот Гавгамела, тоа ти се наоѓа некаде у мајчина, што би се рекло денешно, некаде во Ирак, Бог те пита, седи во некоја пустина, не знам дали постои тоа чудо се уште. Однесене таму, затоа што луѓето не сакале да го имаат. Но не заборавај, памтиш подобро од мене, јас тогаш сум имал 6 години, 92 мислам во Солун прават споменик на Александар. Да. Колку во Прилеп еден, како што е во Прилеп споменикот. Мал минијатурен, но во тој период кога тие насетуваат поделбата на Југославија, распаѓањето и Македонија како независна држава, ја гледаат како закана. Долго не ради нас, туку ради некој некогаш да не се сети дека еве сега ќе прави прекрујување и македонската приказна е погодна за да ти се рашириш низ Балканите. Македонската приказна е идеална за политика конјунктура. Затоа иде лествицата вака. Пазете, оди архитектот на Преспанскиот договор, нобеловецот Зоран Заев, со петок и субота Филипче, со него и Маријан Забрчанец со публика и седат од Атина и го слават Преспанскиот договор. Јас мисля дека и човекот кажува една бенигна глупа работа, македонскиот воздушен простор, што инаку е тачна, сосема согласно со договорот, поради денешната политичка конјунктура, поради нервозата што, не знам, председателката селенска некој употреби, они го караат буквално својот... Не е прв пат. Заев го искара и кога напиша, тој изгледа на 4 години доаѓа, односно 3 беше, предходното европско првенство. Напиша пост за поддршка на македонската фудбалска репрезентација, беше искаран од грците и после се извинуваше без да каже извини, но кажа дека човечки е да се прават грешки. Односно, меѓу редови кажа дека погрешил, затоа што кажал македонските фудбалери. Не ни кажа, туку напиша на Твитер, во некој твит. Не ни напишал тој, напишал некој од кабинетот, но не важно. Важно е некој забрчанец, но важно е суштината, дека Грција и тогаш ни удрила за ушка. Дека Бугарија ни удри за ушка кога Заев даде на изјава за Илинденско востание. Односно, дека кога видеа со кого си имаат работа, сватија дека ќе може да маваат заушки колку сакаат, се заиграа во тоа убаво име и сега кога дојде некој кој што кажува отворено дека Македонија ќе биде Македонија, барем на уста и во срце, односно тоа значи, се дури мора да биде така на хартија, така и ќе биде. Но ни еден договор не е вечен, Геро. Ни еден. Ни Букурешкиот, ни Блецкиот, ни од Лозана, ни милиарда други мировни договори што во минатото се подпишале, нели, Југославија и Бугарија има договор за добро соседство. Вито Долински, мој колега од факултетот, ја постојано пишувам и се убедувам со некои овдека и професори и луѓе од правото кои не знам како го читаат тој договор,
кој по мене е номотехнички, значи од технички аспект баш добро напишан, прецизен е, а тие пак толкува дека ние мора смениме да имаме северно македонци, не знам што. Грците покажуваат. Ма грците не ми тврдат наши луѓе тука, што е многу поголем проблем. Да, но вето не може наши луѓе да стават, може грците да стават. Така е. И велам во еден таков контекст постојано, знаеш како е, ние ќе го имаме тој политички проблем. И мене постојано ми се раѓа дилема и сега всушност сакам те прашам, да имаме сега нова власт, очигледно е дека луѓето не сакаат надвор од строгата службена обврска во тој договор кој не може да го поништи во момент, ќе го поништи животот. Затоа го спомна Вито Долински, тој го кажа примерот на Уругвај, на Ориенталната република или по превод Источната република Уругвај, тоа е официјалното име на Уругвај, и кој го победува тоа име, кој иначе не име мрско на уругвајците, напротив, има таму историја зашто тоа, но животот го победува тоа име. Ама една разлика има. Размислував за ова од како го посочи како пример. Разликата е што никој не го оспорува нив името. И затоа нема тие поглатко си го задржале само во онаа кратка форма. Но од друга страна, па парадоксално, токму оспорувањето, противењето, ти си забележал олку кутлеши пред 2008 година во Македонија? Оспорувањето од страна. После емисија ќе ти кажам кај го има кутлешот, ама после емисија. Го раѓа, да, те молам да не забрусат овие неколку дена до избор на нова влада. Да. Но посебно Бујар е деновиве разјарен, како Рейджинг Бул, како Роберт Де Ниро може бруселица лично да оди да земе и да... Да. Но колку повеќе негира, толку повеќе македонскиот субстрат се енергизира. Дури и до луѓе кои што природно размислуваат полиберално, размислуваат полибертаријански, размислуваат поглобалистички, но кога некој при здрава свест те прави будала, нема како поинаку да кажам. Односно го опоменува таа на еди кој си Заев, односно не знае дека е човек од фондација, па Ципрасти бил институт, се шегува. И го опоменува зашто кажал македонскиот воздушен простор, вика Норд Маседонија, ја вика, Норд Маседонија. Да. Тогаш извини. Нема компромис. Преска не довршив да не остане така. Грција повлече потези кога насети дека Македонија ќе биде независна држава. Почна регионот кој што се вика Северна Грција да го нарекува Источна, Централна, Западна Македонија како административна област. Направи споменик на Александар. Аеродромот во Солун го преименува од Микра во Македонија. Аме тоа се доцна 93-та. Така. 93-та. Така е, да. Доцна, но Грција немала кога тоа да го прави. Грција прв пат го владее тој простор по балканските војни. Грција претходно никогаш не ја владеела оваа територија, никогаш. Нели била античка Македонија која што ја владеела Грција, после дошол Рим, после била Византија, Византија, извини, јас не ја бројам како грчка империја, тоа е источниот Рим. После дошли османлиите, Грција никогаш не ја владее Егејска Македонија. Дури ни Епир го нема во огромен дел од својата историја. Кога се формира како држава, за наша жал, реално 120 години пред нас, 1820 првата, ние 944-та официјално не зборуваме. Таа не е ни до Епир дојдена. Таа е со чудна структура во себе. Има многу луѓе кои што говорат албански јазик. Има многу словени до Пелопонез кои што стигнале. Ако веќе се мериме кој е овдека античкиот, кој е словенот. Тоа е бизарна дебата. Но бидејќи таа бизарна дебата, некој од позиција на надмоќ ја наметнува како предуслов за тоа дали моите деца ќе живеат подобар живот, што несомнено ќе дојде во економска заедница како Европската Унија, или треба да ги воспитувам дека е поважно да се задржи човековото достоинство, бидејќи во животот не мора да е на прашање Грција, Бугарија, историја, идентитет. Човековото достоинство може да се покаже во милиарда други примери. Дневно, во 100 ситуации може твоите постапки да бидат дефинирани од твојот однос кон самиот себе и кон другите луѓе. Тогаш јас би сакал да ги изградам како поздрави личности, а не како личности кои што екстремот на тоа поведение
раката на срце и колнење во предците и после постапување спротивно на таквото нешто. И е многу жално што со нашите соседни држави ја користат, ја злоупотребуваат својата надмоќ за да флертуваат со националните митови на своја територија додека се обавуваат друга политичка или фискална агенда. Изјавата на Никос Кодзијас вчера во Атина е дека требало Грција, сега тој како опозиционер во Грција, требало Грција да ја блокира Бугарија во Шенген, додека Бугарија не даде зелено светло за ние да започнеме преговори со ЕУ. Можела ли тогаш и Бугарија да ја блокира буџетот на НАТО да го блокира, се дури Грција не ја пушти Македонија во НАТО и така. После свадба тапани, после војна ние да мислиме што ние може да блокираме. Па ние може, види, во НАТО може Орбан како се избори за 5 милиарди, Ердоган како се избори за исто други привилегии. Тоа се вика политика. Ој вика не ја пуштам Украина на пристапни преговори. И после станало столчето, бидејќи нели тоа е му рекол Шолц и Орбан станало столчето за да пројде дневниот ред и после Унгарија колку доби? Или 50 милиарди беа, не сум сигурен. Да. Ердоган со своите политики во однос на скандинавските земји или конкретно Шведска, сите водат некаква политика. Ние до сега сме водиле само политика на да, шефе, разумем. Да, ми удри заушка некоја си водителка на настан, на бивш премиер на држава и вика, аха, сега ми жалиш Лагвор да те праша, да го поставам последното прашање за денеска. Не сум чул дека нешто ќе бидеш во новава владеачка структура, министер, директор, нити од сам себе не сум чул. Дозволи, ајде, доврши. Да, за мене сум чул некои глупости, ама тоа се само глупости, се разбира. Но ќе те замолам да се замислиш себе во позиција на Маријан Забрчанец. Мораш. Не можам ради човекот, не човекот. Ради човекот не можам. Советник за креирање политики на Христијан Мицкоски. Богдан. Таква ли позиција имаше Маријан Забрчанец? Да. Пред да стане национален координатор. Види. Советник за креирање политики. И сега ти си да речеме советник за креирање политики на Христијан Мицкоски, ќе си даеш малку слобода на фантазијата, зашто да не во кајна линија. И те прашува шефот Богдане, што правиме сега на власт сме, имаме преспански договор, проблематичен, имаме договор со Бугарија, преддоговор подпишан, немаме понов договор, имаме проблеми, рамка лево десно. Што правиме сега? Што советуваш ти? Сега не збориме за митови, збориме за реална политика, која треба да преживее денеска и да стаса негде. Разбирам, да. Саветниче збори. Прво на председател Мицкоски добро му дадат политиките и нивното креирање и без моите совети, но разбирам улогата во која што ме ставаш, односно доколку јас би имал мојна одлука што би предложил, сугерирал во однос на штетните договори, односно ја што ги ценам за штетни. Види, пресудно е, тоа и така ќе биде, да обстои жарот, односно да обстои идејата дека ова се неправди. И како неправди еден ден треба да бидат исправени, а цело време да се стремиме да е тоа така. Бидејќи не сакам да живеам како посрамен човек или моите внуци да гледаат на мене како дедо од кој што би се срамели. Не ти давам политички одговор, филозофски одговор можам да ти дадам, не и конкретен, бидејќи нели од оваа маса тука таков увид имам и така можам и да говорам во таков капацитет. Апсолутно ја поддржувам одлуката и на председателката Силјана Скадавкова и на премиерот Мицкоски да обстојат на крај на денот должноста што ја имаат кон општеството како интелектуалци да се борат за своите убедувања и за своите ставови. Бидејќи не сметам дека интелектуалецот, бидејќи тие покрај функционери се и интелектуалци, не сметам дека интелектуалецот е нужно да е флексибилен и нонстоп да ги цени сите спрегови на сили околу него, да тој да го каже најдобриот за општо добро. Односно,
наведната глава сабија не сече, сине трај да видиш рај, трајче трпе и така натака. Имаме ние митови на кои што реално може да се гордееме, освен оние за кубурот, кој што не треба да се вади, освен во зорт, кажам во една ситуација на исклучителен зорт кој што не гледаш дека е таков. Верувам дека ако го практицираме нашето достоинство, зашто е тоа важно? Не на крај на денот, ајде ако неки го одбереме на јакиот да се туркаме на рака со грците и кој е појак, па да носиме година дена титула дека сме појаки од нив. Не, него за оваа држава да профункционира подобро, силно верувам дека духот на нацијата е важно да го негуваме, исто како што е важно да се бориме да привлечеме инвеститори, да создадеме услови за младите да развиваат бизниси, so on, да не ги редам сега тие. Значи, покрај сите проекти кои што ќе се преземат на поле на економија, на поле на во сите сфери, животна средина, мора да се работи и на духот на нацијата. А тоа ќе го постигнеме само ако не живееме во менгеме дека сме слаби, никакви, неважни, бескорисни, неупотребливи, бидејќи кога ќе одиме во Германија и во Швајцарија и во Австрија на печалба или нашите предци во Америка и Австралија, таму не сме ни слаби, ни немокни, ни успешни, ни бедни, ни мали. Туку во општество кое што се темели на други вредности и ти тоа општество го цениш повеќе. И не ја фрлаш мастиката, не ја плукаш среде улица, бидејќи знаеш дека ќе бидеш санкциониран. А тоа го знаеш бидејќи го чувствуваш. Така е изградена таа средина, тоа општество, таков е духот на таа нација, созреан. Сметам дека ние за да созрееме, важно е да се оттргнеме од калта, од дното, но и тоа не може да го направиме со понизноста како императив. Напротив, имаме ние и знаење и акал за подвизи, вистински подвизи, а не порази кои што ќе ги прикажуваме како победи. Ја мислам дека можеме да се согласиме со оваа теза, ме потсети бидејќи сега време на спорт. Ја сигурно го гледаш Европското првенство, да. Може ќе промашиме нешто вечерва, ама ќе надоместиме. Ја не гледам, не сум тип спортски фудбал, ама се сеќавам на една многу интересна епизода на отварање на една олимпијада. Сега не можам да сетам на која олимпијада и за представниците нели они шетаат, прават дефиле на отварањето и представници тројца некои тамно пути, што би рекле ова, и некои острови беа, не знам какви острови, некои мали острови. Некаде и тројца одат напред, веен, играат, скокаат она во некој нивне традиционален танц, она покажуваат достоинство, гордост и така натаму. И коментаторот вели, таа држава има територија од толку и толку квадратни километри, малку, кога е плима, а толку и толку кога е осека. Замисли колку е таа мала и смешна држава, но луѓето се чувствуваат горди, сега гледам на првенството, сите ги пеат своите химни со гордост, со радост. Има, навистина не се јаде, може би гордоста и достоинството за доручил, за да се мачкаат на леп. За да се јаде, добро е да ги имаш. Но добро да ги имаш. И тука мислам дека можеме да се согласим. Јас ти посакувам успехи и во тие твои борби. Ти благодарам. Што ги водиш. Ова ЗНМ не знам како ќе тоа е види на некој начин како последна реченица. Јас не морам да ја водам бидејќи нема, нели да кажам ајде добро се изглупирале, ама сакам бидејќи тоа е важно. Борбата е понекогаш поважна од исходот, борбата поважна е, важно е и за повеќе луѓе, не за мене, не само за мене, но и за мојата чест и достоинство. Богдан, благодарам на следната прилика. Ти благодарам и тебе на поканата. Вас, почитувани гледачи, ви потсетувам уште еднаш дека ако случајно ви се бендисува, се надевам дека ова што го правиме, имате таму копче subscribe и така натаму, веќе знаете што треба направите да не следите, да го следите оно што го правиме, и најавам уште еднаш дека кон крајот на овој месец ќе имаме во подкастот Работно лето, така се викаше тоа, Работно лето, ќе се обидеме честно фер да ги представиме кандидатите за председатели на СДСМ, на опозицијскиот СДСМ. Сега се надевам дека сите ќе се останат на зборот, дека ќе дојдат овдека на разговор со нас и дека ќе им помогнеме нивното членство, колкаво и да е, колку да е желно да гласа, да го стори тоа се подобро. Благодарам уште наш.